Драги ученици, ова утро добив едно писмо од еден наш учен. Драги ученици и драга наставничка, пред многу години седев во училницата во која сега вие седите. Вашата наставничка беше и моја наставничка. Буквите и бројките ги научив многу лесно, но сега се соочувам со поинаков проблем. Работам и живеам во Торонто, во далечната земја Канада. Оженет сум со англичанка и имам два прекрасни сина. Тие многу сакаат да зборуваат македонски, но нивната мајка е англичанка и не знае да зборува македонски. Сакам да ве замолам да ми помогнете вие со вашата наставничка да ги научам моите синови да зборуваат на македонски. Дали ученици сакате вие денес да помогнеме на овој наш ученик кој овде учел, да му помогнеме како да неговите деца научат по некој збор македонски? Да, на вистина, ќе му помогнеме? Да. Добро. Дали ќе се обидеме да ги изброиме буквите на англиски? Колку букви има на англиски напишано зборот хаос? Ајде да ги собереме, колку вкупно букви се? Повели Петар? Вкупно букви се 9. Вкупно букви се 9. Ви благодарам. Одиме на следниот слайд. Оваа боја на македонски е? Црвена. Црвена. На англиски, дали некој знае како се изговара? Повели? Red. Кој ќе се обиде да ги собере овие букви сега? Ајде, повели. Повели, да. 6+5. Добро, колку се 6+5? 15. Па вие сте, супер. Која е оваа боја сега? Портокалова. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 букви. 11 букви. И на англиски дали знае некој портокалова како се изговара? Orange. Браво, деца, одлични сте. А дали ќе ги собереме сега македонскиот збор? Повели колку? 17. 17. Дали сте сите? Не. За тоа сите колку? Овде реков 11, плюс 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дали е точно решението? Точно е решението. Тоа е се 17. Кој е оваа? Блуз. Кој е оваа боја? Лева. А како се зборува? Лева. 9 плюс? 9 плюс 6 е еднакво на? 15! Браво, ученици! Браво, ви благодарам! Која е оваа боја сега? Розева! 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 Пин! Пин! Браво! Добро, да ги собереме буквите! Колку се вкупно? Колку плюс колку? Колку плюс колку? Повели! 4 плюс... 4 плюс... 6 е еднакво на 10. Што оформивме со бројот 10? Една полна? Една зелена. Браво, деца, браво. Сива. Ова е боја сива. Се чита на ставичките. Грей. Добро, колку вкупно букви има? 8. Ова е лесно за собирање, нема време. 8. Браво, ученици, која е ова? Браво, како се изговара на англиски? Колку вкупно букви има? 11. Не молам, ајде Петар, Петар. Вкупно има 11 букви. Како дозна? Колку има во зборот браво? 5. 5 плюс? Плюс 6. Плюс 6 е еднакво на 11. Која е оваа боја? Бела. И таа е боја? Се вика на англиски? White. Лазе си им на наставичките. Одлично. Колку има вкупно зборови? Зборови колку има? Два. Два.
Ајде, повели. Еднакво на 9. Еднакво на 9, ама колку плюс колку е еднакво на 9? 5 плюс 4. Браво! Одлични сте, супер сте. Која е оваа моја? Добре! Како се изговара? Колку има скупно? Колку има скупно? Ајде, шај. 9. Колку плюс колку? Колку плюс колку? 5. Добро. 5 плюс? 4. 4. Добро. Сега ќе ве замолам нешто. Секој ќе извлече по една боја од овие овде во кошничето, што се мали листчиња. И ќе ги чувате пред вас. Овен. Ама да не ги отварат, не ги. Може да го отворат и да ми ја кажат боја. Која е оваа боја? Остар, идем по еден. Која е оваа боја? Почна да На англиски? Да. Дали знаеш како? Која е оваа боја? Прво на македонски. Розева, браво. Дали знаеш како се вика на англиски? Побарај другарче. Побарај пријател да ти помогне. Кој сакаш да ти помогне како се вика на англиски? Ајде. Заслушни ме. Анастазија. Розева. Пинк. Пинк, браво. Која боја Стефан ти ја одбра? Зелена. Зелена. Дали знаеш како се вика таа на англиски? Ако не знаеш, избери пријател. Повикај пријател. Мене ми се. Грин, браво, браво. Сите што се со сина боја, поведете, седнете на оваа клупа. Сите што се со сина боја. Вие што се со зелена боја, крени кој има зелена боја, дојдете овде. Розева боја, седи овде. Ова програма се викаше импрес. Импрес. Значи, овде имаме неколку слайдови кои почнуваат да ни се вртат откако ќе кликнеме на... Деница? Слайд шоу. Слайд шоу се отвара прозорче и потоа повторно кликнуваме на... Слайд шоу. Портокалова. Сега е портокалова. Повели Петар, покажи каде треба да кликне. Излези на таблата и покажи каде треба да кликне. Како пишува таму, Петар? Убаво прочитај. Порто... Не. Порто... Не. Порто... Порто... Лалова! Дали е Порто Лалова правилно? Не. Како е правилно? Каде? Пробајте ја каде? Браво, Петар. Одлично. Жето, жолто, добро, каде е правилно било напишено? Браво, дали е тоа точно? Да! Добро. Мелодија. Ова е, повели? Бела. Каде е правилно напишено? Бела, бела, горе. Најгоре, дали е точно така? Треба да ги научиме боите, како правилно се пишуваат на македонски и како се изговараат на англиски. Е сега, секој од вас ќе добие една задача. Во вашата група треба да има еден кој што ќе биде лидер на група. Ајде да спиме, ајде да се договорите ми до сега. На секој ваше компјутерче има еден документ кој што е изработен во една програма што се вика Кал. Кал. Да. Меѓутоа, за да внесеме податоци, треба да изгледаме сега една презентација во која ќе треба да ја изговориме бојата, да изброиме колку предмети сликички ќе видите на презентацијата, ќе ги запишете овде, овде, според боја. Излезе презентација, например, во зелен. Дино! Сите предмети што ќе видат на презентацијата, ќе ги изброите и ќе ги напишете тука. Добра? Па ќе излезе презентација во друга боја и според бојата ќе ги внесувате броеви. Значи, колку сликички ќе изброите. Добра? А потоа тие ќе ги внесуваме во еден документ што ќе ви објаснам јас како.
боја, внимавајте. Ова сега ќе тече. Црвена. Значи, треба да броите колку сликички ќе излезат на овој слайд. Че е само рок. Добро. Во марата, 6. Најдете ја црвената боја и напишете колку имаше сликички. 6. Браво. Еден с петката стисни. Ајде стисни петка, ете така. Сега јас ти пишам на нише. Не може да се пишам на нише. Тоа си, сабите што се... Што сте полосат. Каде е мојата сина боја? Анимирани. Ана!